Крводарителската акција која денес беше организирана во Дом на млади во Штип ги постигна очекуваните резултати. Штипјани повторно ја покажаа својата хуманост и во голем број пристигнаа во просториите на Дом на млади да даруваат крв, која понатаму ќе спасува човечки животи. Тоа и беше мотивот на сите крводарители, кои и покрај високите температури излегоа во пресрет на апелот од страна на волонтерите во Клубот на млади при Општинската организација на Црвен крст од Штип, кои беа иницијатори и организатори на акцијата. Добро е, чувството е добро да се дарува крв и така. Убаво, хумано. Колку пати давате крв? Па, околу 15-20 пати. Први својата крв ја даруваа Јорданчо Јанков и Орце Мицев, повеќекратни крводарители, кои од Пробиштип дојдоа во Штип да помогнат во акцијата. Според вработените во Регионалниот центар на Институтот за трансфузиона медицина, акцијата се одвиваше во најдобар ред. Па целта на оваа крводарителска акција е да се соберат што е можно повеќе крвни единици од хуманите граѓани на Штип, па и од околината на Штип имавме денес дарители, со чија хуманост ќе помогне да се спасат многу животи. Сите знаеме дека крвта е драгоцена течност со која спасуваат многу животи. Сите заинтересирани хумани граѓани кои имаат желба да даруваат крв не мора да чекаат да се организираат крводарителски акции. Тоа можат да го сторат секој ден во Регионалниот центар на Институтот за трансфузиона медицина кој се наоѓа во Клиничкиот центар во Штип во период од 8 до 15 часот.